Таксистите од Гевгелија повторно ги блокираа улиците во градот во знак на револт што кризниот штаб го форсира железничкиот, а не останатиот јавен превоз за мигрантите. Веќе неколку дена, заради нивна безбедност, до Табановце, бегалците се префрлуваат со вагоните на Македонски железници, но доколку се појави поголем наплив, тогаш се пренасочуваат на автобуски и такси превоз. Бараме секојдневно во континуитет да возиме мигранти бегалци кои легално излегуваат од прифатниот центар Гевгелија. И тоа без оглед на тоа дали поседуваат документ, односно потврда за престој и движење во Република Македонија со рок од 72 часа. И како легитимен законски вид на јавен превоз, ние таксистите да бидеме третирани барем еднакво со сите видови на јавен превоз. Од Здружението автотаксисти од Гевгелија најавија дека ќе продолжат со блокади, бидејќи смета дека одлуката железничкиот сообраќај да биде примарен заради безбедност на мигрантите е несфатлива. Прашуваме, со кои возови ја гарантирате сигурноста и безбедноста на патниците мигранти во подрачјето со прогласена кризна состојба, кога во железничкиот сообраќај скоро секојдневно се случуваат инциденти и опасности? Изгора на тоа за скапи возни билети, поскапи дури и од такси превозот. Ова е втор протест на гевгелиските таксисти со лиценци, чиј број оваа година енормно се зголеми заради секојдневниот бран на мигранти кои бараат превоз за да стасаат до соседна Србија.